Сашо, аз къде трябва нещо да кажа? А в кой гледо? На то народ? А защо да разправям? За войната или за повойната? Демек от посленка е бил. Мияй. По войната в граду Кукустър усиделци нема ни един залег. Бег видех, в мен лъжа нема. И Мурарци, нашето село се викише Мурарци. У Фукулията беше първо, 350 къщи беше. Все кристене, друга вира не беше. Сега удих па, нема нищо. Само една жена не дехва там от нашите, що знае наше да говоря. Друг нема никой, се и гръцко. Още ли? А одно? Не? Арми. Така на внуци им разправам, не от ги занима па. Ама некои па и ги занима, не от не ги занима. Им разправам така, како така било в Кукуш. Там съм родена им велюм. Горна мала. Не долна. Рълък се румаши е там, ака беше. А у нас ка чорбачиско. Зафатено си биш. От Итейко и Чико последен Джемилан на мазата градска ортаци бия. Аха. У наша къща на водици. Или некой друг празник, ако е. Народ ке се сбере цъцка. А диското с туршия и сладко дваш пъти върте. Ракия, бен лък от големите дип си празниш. За друго и да не говоря. Ние па децата и домашно и училищно ще й поверяваме. И за слава пъшка всичко ки се купа от Солун, майк, чина, Бабслава и Йона. Чик Тодор Платьон беше по-малечок, на те и все баче му викаше и все така. Баче, повели баче, баче, ти знаеш баче, баче, грешка нема, баче. И аз е с овия думи. Нема да е корнас. Или па да прарече. Бог да чу. Съхън, слога. Голема слога си беше. Цяла струмца динеска да зави. Сакам, за кратко само да кажем няколко сбора връзка с най-новата премиера на Новоцка Антон Панов на театърът. Станам сбор за представата Змей Горянин, текстът го напиша в Яз, аз си режирам представата и то е най-неважната работа в представа. Сакам да кажем, дека ми е драго, затоа што повтор път от длани се собираме така гордо логиста екипа, но сега съм малко по-малобройна, за да продължим една идея, която почва в минатата година, да се обидеме да вратим някои вредности, кои се подзаборавиле, вредности, за кои мислим дека се некаква база, некаква основа, не само на театър, тук и на културниот простор, кои потекнуваме сите от културниот простор, наречен Струмица, кои, сака да признаеме или не, бил инспиративен и за много други луѓе, кои доагале, на Струмица занимувале, а най-много ми се чини за нас, за ние, кои сме родени, кои тука сме родени, кои живеем и ние, кои се бавиме с уметност пак и създаваме некакво творещо, инспирирано под небето. И само сакам да кажем дека за разлика, ако минатата година след ти се занимавахме со проблемот на Струмица, внатрени струмички отгор, овој пат станува разбор за пиеса која главно третира проблеми на бежанците во Струмица. Та, струмичени знаат, станува разбор за дојденци, после на крајот на за време на Балканските војни, за време на Првата светска војна и еден дел од крајот на Втората светска војна, луѓе кои од Кукуш и од околината на Кукуш, македонци, се населили во Струмица и почнали да ја развиват нивната приказката за бежанците. За таа цел го поканишме Кири Козаров, човек кој мислам дека е супер повикан и супер компетентен да ни помогне основно во врска со бежанството од Гома. Накрајот, вижте, Кире Козаров е човек кој може да се нарече бежанец
То некојаш било погарно, сега не чини дека не е. Да, не било никога. Сега е гордост после. Да. Некојаш било страх, да. Било некоја пресија, сега не чини дека, како кажа Кире, гордост. А пред на да им дам збор на другите учесници, кои практично на кои се почива, почива представата, тоа се актерите во представата, тоа е најмногу да кажа. Сакам малку да ме воведе во бежански одговор, во проблемот на бежанците. Кирко, јас благодарам на поканата да можам да помогнам колку моето сеќавање или моето наобразба ми дозволува во делот за историјата и посебно за говорот на бежанците, спомнувајќи го пред се трудот на професор доктор Коста Пеев, кој во 20-тина години истражување на овој терен го зачува како основно обележје на таа национална група која пред се 13-та година, потоа и делот на Воденско 48-ма година, познат во историјата како екзодос на децата бегалци и екзодосот на македонците, го задржа тој говор и еве сега на наше големо задоволство ова театарска представа, целокупниот текст на Голема врата го презентира многу, многу суштествено, многу оригинално, во прекрасна изведба на ансамблот и актерите поединечно кои учествуваат во оваа представа, на еден прекрасен начин го доловуваат јазикот на бежанците, кој би кажал со исклучок на градот, каде почнуваат да се губат неговите основни карактеристики, зборови, гласова, бојата на гласот во изговорот, во населените места каде и бевме, скоро во целина е зачуван. Така да ова представа ќе биде еден голем потик и еден голем аргумент повеќе во зачувување на тој прекрасен јазик за кој се сложивме нели за време на пробите дека е пребогат, дека обилува со многу зборови и да на наше задоволство ние уживавме додека артистите ги кажуваа своите реплики на оригинален јазик од селата од каде и од Кукуш, од каде нашите предци дошле. Се разбра, ние разговаравме да ја дадеме во представата основната карактеристика на бежанскиот говор, не водејќи сметка за поделни подрачја, бидејќи знаеме дека таму во поделни подрачја има посебен акцент, има посебни зборови и беше невозможно сето тоа да се внесе во овој текст на представата и затоа режисерот се одлучи да овде работиме исклучиво на тоа што значи бојата на бежан, препознатливиот акцент, бојата на бежанскиот говор. И ова представа е на наше задоволство голем прилог во зачувувањето, во афирмирањето на вредностите на бежанците, на македонците, а посебно на кукушкиот говор. Do you know where are you? Mental hospital. Why are you here? Not to answer embarrassing questions. What? It's stupid to take me now seriously. You should do that when I was still normal. Are you fucking with us? Us? They told me I'm alone in the room. Двојни решетки пред патеката со гардени. Ги посадил некој колега, кубанец, од Аргентина. Велат името му било че. Добил политички азил во установава во името на европските демократски вредности наспроти гадната јужноамериканска диктатура. Велел подобро тука лут, отколку таму нормален. Не значи ли тоа нешто? Мене ми значи. Многу ми значи. Кој сме јас? Ова е вкрстено прашање.
Отбивам да отговарям на вкръстени прашения. Имам право да се бравям с умолча и я молвам. This is not a trial. Whatever you will say will not be used against you in a court. This is not a mental hospital. Whatever you do will not be taken as a normal. You are a fucking accused! You must cooperate! And you're fucking normal. You shouldn't go crazy. Yes? Жанна? Що съм, Иван? И аз съм Змей Гориан, син на Македония. Що съм и не си? Защо отговаря да се праша? За това, що прашваш глупост. Мечеша плешка. Как? Изодрила го гледа в изгрей слънцето.